Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот, издание кое што е трето за оваа работна седмица, кое пак ќе го посветиме на прашање на кое и ќе се отвори и дискусија и на која и ќе има предавање. Во соработка со Балканскиот институт за вера и религија, за вера и култура се извинувам. Да, тоа е и мојата грешка во подписите на режијата, само да ја кажам, дека е вера и култура во подписот на едниот гостин. Во тоа брзање сум успел да го сгрешам, но пред да ви најавам за оно што ќе зборуваме денеска, само кратка информација околу една од емисиите наши. Дебатната програма Отворено продолжува со важни прашања кои треба да бидат аргументирани во јавноста. Следната емисија е в понеделник на 18 маја, ќе се зборува за демократските процеси во државата, националната безбедност, како и уличните протести. Гостуваат професор Владо Поповски, професор Фросина Ременски, пратеникот Талат Џафери и генерал Илија Николовски. Идејата за овој вечерен дебатен ТВ проект е да и понуди на јавноста квалитетна дискусија на актуелни теми како придонес кон општествената дебата. Пријавувајте се за учество и поставувајте прашања до говорниците на социјалните мрежи, Facebook и Twitter, како и на телефонот 077 50 8843. 077 50 8843. Пријавувањето е отворено до недела 17 мај. Сега да се префрлиме на она што ќе разговараме денеска. Темата за која што имаме двајца гости во студиото, од кој што едниот гостин добро ни го знаете, бидејќи е наш соработник, доктор Костаке Милков од Балканскиот институт за вера и култура, заедно со неговиот гостин, а и наш денеска на наше огромно задоволство, Оз Гинис, автор, социолог на религии и културен и политички коментатор. Ке разговараме за тоа како верските слободи го прават светот побезбеден за различностите. Тоа е впрочем и тема на предавање кое што ќе се одржи на 14 мај на Веритас форумот во четврток 2015 година со почеток во 19 часот во салата Фросина во Младенскиот културен центар. Темата е истата која што и е нам на емисијата. Добре дојдовте. Добро ве најдовме. Mr. Guinness, welcome. Thank you. Pleasure to be with you. Јас, знаете, по навика ќе си разговарам на англиски, сам себе ќе се преведувам, а доктор Милков Коста, впрочем, веќе во нашето студио, може, секако може, да. Ќе интерпретира по однос на излагањата на господин Гинис. Господине Гинис, морам пред се да ве прашам како ви се допаѓа Македонија од она малку што видовте, иако сте дојдени во доста турбулентен период во државава. I must firstly ask you, how do you like Macedonia, even though you came here in such a turbulent period that we have in the country? This is my first time here. I came last Saturday, and so far I've loved it. Да сум тука оваа сабота и многу ми се допаѓа до сега тоа што го искусив јас. Веројатно храната е нешто кое што сите ни го спомнуваат дека се задоволни. Probably the food is the one thing that everyone says of the foreigners that they are very pleased to try. And the coffee. I thought your coffee is superb. Кафето е извонредно. Ќе зборуваме за промоцијата на вашата нова книга, која што се случи во понеделникот на 11 мај, во литературното кафуле Метаноја, со почеток во 12 часот. Да, тоа е книгата. Така, значи ово сега ќе морам вака, добро. Значи, Животен повик е книгата на Оз Гинис, која што веќе е промовирана во Република Македонија, може да се најде во литературното кафуле Метаноја, така Коста? Да, може да се најде слободно. И додека е авторот тука до утре може да се помине да се добие со подпис од авторот. Одлично. Во книгата на Оз Гинис Животен повик се вели книгата на Оз Гинис Животен повик обработува тема која е тесно поврзана со човековата потреба да се чувствува исполнет со она што го прави во животот и што е тесно поврзано со потрагата по севкупната смисла на човечкото постоење. Во коментарите на поранешниот претседател и генерален директор на Джонсон & Джонсон, Ралф Ларсен, се вели ова е провокативна и задолжителна книга што поттикнува на размислување, длабока и значајна за оние што веруваат и оние што го бараат значењето во нивните животи. Пеги Вејмејер, поранешен дописник на ABC News, вели ова е книга за секој што гладува за јасната смисла, целта и значењето во животот и за оној што е доволно храбар да го следи својот повик без разлика на цената.
Ос Гинис е автор на бројни публикации во кои се бројуваат и долгиот пат до дома и време за вистина. Тој е трето поколение на познатиот основач на пиварницата Гинис во Даблин, роден е во Кина и се образовал на Универзитетот во Оксфорд. Ни својата богата кариера доктор Гинис работел како дописник за BBC и истражувал во рамките на Центарот за меѓународни студии во Вилсон. Тој е чест говорник и водач на семинари на политички и деловни конференции во Европа и во САД, а се има обраќано пред слушателства од Парламентот на Британија, Конгресот на САД и до Кинеската академија за општествени науки. Господине Гинис, во овој момент би сакал да ја прашам кој е вашиот животен повик. Тука Коста ќе ми помогне со животен повик со преводот, бидејќи во моментов не ми текнува. Mr. Guinness, can you please tell me what is your life call? Because you're writing about that, затоа што пишувате за тоа, па ме интересира што представува за вас животен повик. Because you're writing about that, I'm interested in what is a life call for you? Well, I'm a writer, and I've worked a lot in the think tank world of Washington. Јас сум писател и доста време имам поминато токму во оние организации кои размислуваат за идеите околу главниот град на САД, Вашингтон, DC. But two things are very important to me. One is trying to make sense of our crazy, modern, fascinating world. Две работи ми се многу битни, како повик што јас ги чувствувам, а првата е да успеам да направам и да образложам некаква смисла да најдам во овој налудничав, модерн, постмодерен свет во кој што живееме. And the other is trying to make sense of the Christian faith to people who are searching and seeking, looking for a better way today. А втората е како да ми образложам и објаснам христијанската вера на сите оние кои денеска трагаат и бараат некаква поголема смисла која ги надминува самите нив. Значи имате комбиниран животен повик, so you have a combined life call for yourself. Oh, very much so. Yes. Многу, така е, да. Сте се занимавале со доста, согледувајќи го вашето минато, вашата позадина, но и она со кое што се занимавате, сте се занимавале доста интересно. Regarding your interesting background, historical background of your family, and also the things that you worked on through your life, I must say that you are a very interesting person, and maybe 30 minutes won't be enough for us. Може би 30 минути нема да бидат доволни за нас. So, tell me about the topic that you are going to have a lecture for, за темата за која што ќе имате предавање на 14 мај, како верските слободи го прават светот побезбеден за различностите. How do religious freedom are making our world safer for diversities? I'm going to ask shortly how. Ќе прашам едноставно како. Well, put it this way, one of the huge world questions, how do we live with our deep differences? Едно од главните најдлабоки прашања е како можеме во овој свет да живееме со нашите најпродлабочени разлики. The deepest differences we have as human beings are ideological and religious. Најдлабоките разлики за кои што се очуваме во современиот свет се всушност идеолошки и религиозни. And in the last generation there's been an explosion of diversity. А во последниве неколку генерации ние имаме една експлозија на тој диверзитет во светот. As you know, it's now said everyone is now everywhere. Затоа што имаме таква сега изјава, секој денеска е секаде. So the question of how we live together peacefully without blowing each other off the map is really urgent. Прашањето како можеме да живееме во мир едни со други без притоа да си фрламе бомби едни на други и да се разнесуваме е од клучна, пресудна важност за светот. And there are really three options on offer. И постојат три опции на вистина што можеме да ги разгледаме. One is what's called the sacred public square, where one religion is dominant and everyone else second class. Една од овие можности значи е така начинет сакрален јавен сектор, каде што една религија е водечка и главна, препознаена, а се друго е од втора класа. And in harsh versions of that, like Iran or Pakistan, that often means death for people who don't share the dominant view. И во најдрастичните верзии на тоа, како што е на пример Иран или пак Пакистан, тоа најчесто значи смрт за луѓето што не се согласуваат со водечката сакрална верзија на религијата. The other extreme is what's called the naked public square, where all religion is excluded, and then secularism and atheism are brought in through the back door. А вторијата опција е всушност е така наречениот гол јавен сектор, така наречен, преку кој што всушност секуларизмот го води главниот збор, меѓутоа атеизмот
и хуманизмот се воведуваат како идеологија на задна врата и повторно го заземаат како вакуум тој простор. But since most of the world are religious, the Но затоа huge што majority, најголем дел од луѓето се уште се религиозни. Тоа е најголемиот дел од луѓето се уште исповедаат некаква религија. that's a denial of justice and freedom for most people who Тоа are е да not secular. откажеш правда, слобода на луѓето што не се неминовно секуларни. The third position is what's called a civil public square, Третата опција што јас го нарекувам е граѓански јавен сектор, where you grant freedom of conscience to believe to everyone of every faith. каде што им дозволувате на сите слобода и на совест на исповедање, така што секој што е вклучен во тоа да има слободно еднакво право тоа да го исповеда во јавниот сектор. So they're free to enter public life, but within a political agreement of what is just and free for everybody else too, not Така just што- myself, but other people. Така што секој може да влезе во јавниот сектор, но само под условот дека е тоа праведно и слободно за секој што е вклучен во секторот, не едни да бидат привилегирани, а другите да бидат на некој начин малку маргинализирани. Ги споменавте Пакистан и Иран како пример за првата категорија. You've mentioned Pakistan and Iran for the first category, we can say category, but you didn't mention the examples about the second, the naked square and the civil square. Но не споменавте примери за втората и третата, за голиот сектор и за граѓанскиот сектор. In each case, there are mild versions. So a mild version of the naked public square would be France, laïcité. A harsh version would be North Korea or China. И во секоја верзија имате блага верзија на една идеологија и многу една радикална верзија. Една, кажеме, благата верзија на голиот јавен сектор би била Франција со лаичкото како водечко во општеството, додека да кажеме многу порадикални верзии би биле Северна Кореја или пак Кина. Што е религијата за вас? What is the religion for you personally? I'm a follower of Jesus, so I'm a Christian. Јас сум следбеник на Исус, значи јас сум христијанин. But how do you define the religion? Но како ја дефинирате религијата? I define it by reading the good news of Jesus in the four Gospels and trying to live up to his calling. Ја And дефинирам as you на know, there are Catholic Christians, there are Orthodox Christians, there are evangelical Christians. There are differences, but they're all followers of Jesus. И јас лично се обидувам да ја дефинирам религијата така што ги читам Евангелијата и се обидувам во најблиска можна форма да го следам примерот на животот на Исус Христос. А се разбира, постојат верзии во христијанскиот живот, како што се римокатолицизмот, православието или евангелското христијанство, и сите тие се различни по некои од своите дефиниции, но заедно секој од нив, специфично ако го следи Исус, може и мора да се нарече дека се следбеници на Исус Христос. In that context, can we define religion? Во тој контекст можеме ли да ја дефинираме религијата воопшто? Well, it's difficult to define. As you know, in the social sciences, religion's either defined substantively or functionally. And I think the important thing is each person has the right, based on their conscience, to believe whatever they believe. Значи тешко е да се опише некаква религија, вие како што и самите доаѓате, значи од општествените науки, можете да ја опишете еден феномен на еден суштински начин и според незината функција. Сега кој од тие два начини ќе биде? И од таму ние треба да почнеме да размислуваме на темата, значи кој од овие две работи на најдобар начин би можеле да ни дозволат секоја религија всушност да има простор да биде, да действува. Ќе направиме пауза за реклами, па ќе се вратиме во студиото. We'll make a break for commercials and we'll be back at the studio. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид.
Почитувани гледачи, во денешното издание на 24 за животот разговараме за тоа како верските слободи го прават светот побезбеден за различностите, заедно со нашиот денешен гостин Гинис, кој што е автор на многу книги, исто така социолог на религии, но и политички и културен коментатор, па и веројатно пранешен наш колега од BBC. Заедно со него доктор Костаке Милков од Балканскиот институт за вера и култура. Господине Гинис, Mr. Guinness, каде религиите, впрочем, најмногу се спојуваат една со друга, без разлика на тоа што зборуваме за многу различни религии во текот на постоењето на светот. Where do different religions have a cohesion? Where do find themselves that they have similar things or same things through the process of the evolve of the civilization? Well, let me make clear, by a civil public square, I don't mean an interreligious dialogue. I don't believe with those like, say, Karen Armstrong, who believes if we talk long enough and we love each other, we'll all agree on the same things. Само да ви нагласам, кога кажувам јас за така наречениот граѓански јавен сектор, не мислам некаков си меѓурелигиски диалог, преку кој што како еден автор, Карен Амстронг тој ја спомнува, личност која тврди всушност ако доволно долго зборуваат религиите една со друга, конечно ќе дојдат во момент каде што сите мораме да се сакаме едни со други. Тоа не е поентата што господинот Озија прави. I think when it comes to ideological and religious differences, the differences are ultimate and they make a difference. Кога зборуваме за идеолошки, значи конкретни разлики и тие се крајни разлики и тие прават разлика во секој определување на која религија ќе припаѓате и на која ќе верувате. Тие прават разлика. So we're not looking for a lowest common denominator. И затоа јас никогаш не го барам најнискиот заеднички именител. Rather, you're granting everyone freedom of conscience, so they're free to be faithful to their own faith. Напротив, на секој му давате слобода на таква вероисповест или на совеста, каде што секој е слободен во своето длабоко уверување да ја практикува и да действува преку таа вера во јавниот сектор. But they know how to deal with other people respectfully and civilly. Да знаат како да се однесуваат со другите луѓе, полни со респект и полни со граѓански манери кон нив. For instance, if you want to win in the public square, you have to persuade, not coerce. Затоа што во јавниот сектор, ако сакате да победите, условно така да кажеме, вие треба да убедите некого со аргумент, а не да го присилите на нешто. There's a lot of talk today of tolerance. Yes. But often tolerance is the strong tolerating the weak, or the majority tolerating the minority, or the government tolerating the individual. Знаете, многу често денеска станува збор за толеранција. Зборуваме за толеранција, меѓутоа кога ќе ја видиме во пракса што се случува со така наречена толеранција е јаките да ги толерираат слабите. Тие што имаат мнозинство да ги толерираат тие што се во малцинство. Владата да го толерира поединецот во државата. Тоа најчесто се сведува во толеранцијата. And that's often condescending and patronizing, but with respect for freedom of conscience, I respect everybody's right to believe what they believe, even if I think it's crazy. А тоа вие имате некаква врста преку ваквата идеја за толеранцијата, всушност вие имате еден патронизирачки принцип, речиси хиерархиски, во кој што едните само ги патронизираат другите, додека според граѓанскиот принцип на цивилното општество, на цивилниот јавен сектор, имаме луѓе кои во целост ја почитуваме определбата на некој друг да верува во нешто и да му дадеме дозвола тоа да го верува со полн респект, без разлика што ние сметаме дека можеби тоа е целосно неразумно. Freedom of conscience means the right to be wrong. Слобода на совеста значи да бидеш да имаш право да не си во право. Or put it differently, one of the worst things of the medieval times was the notion that error has no rights. So you coerce people who are wrong, and today it's the atheists saying that, not the Catholics. Една од најлошите да кажеме карактеристики на средниот век беше всушност дека според нив грешката нема никакви права. И со тоа се исфрла како во вакуум се исфрла сето она што би било по таа дефиниција во овој случај да кажеме на Римокатоличката црква дека нивното право е право. Денеска за жал според него имаме обратна ситуација каде што секуларизмот и атеизмот всушност го земаат тој примат да кажат дека секој друг
грешката нема никакви права. Мора да биде исфрлена од јавниот сектор. One of the ways I say it to make people think, the right to believe anything does not mean that anything anyone believes is right. Со други зборови, јас сакам да кажам, правото на секој да верува што сака, не значи дека тој што верува што сака истовремено е во право. Probably that is why веројатно затоа на почетокот кога почнав да учам повеќе за религиите, at the beginning when I first started to read and learn much more about religions, I've considered myself as an atheist. Сметав себе си за атеист, но со текот на времето, but during the past years I started to consider myself as a spiritual agnostic. Но со текот на времето почнав да се сметам себе си за спиритуален агностик, бидејќи тоа што атеизмот денес представува, искрено не ми се допаѓа, бидејќи е многу нетолерантно. Because what the atheism today resembles is something that is much more non-tolerant than the previous historical But examples. if you think, there are three big families of faiths in our world. The Eastern, Hinduism, Buddhism, New Age, secularist, atheists, agnostics, naturalists, materialists, and then the biblical, Judaism and the Christian faith. And they're all very different. Знаете, имаме три семејства на идеологии или религии уверување во светот. Тоа се далечниот исток, хиндуизмот, будизмот, New Age, преку New Age присутен тука. Втората семејство на убедување идеологии би бил секуларизмот и атеистичкиот материјализам. И конечно имаме библиската јудео-христијанска повеќе уверување или семејство. For example, take the topic of my book on calling. Еве да ја земеме насловот на мојата книга Животен повик. In essence, the Eastern religions say about purpose, forget it. Во суштина, далечните источни религии за сврхата и целта на животот велат заборави, нема таква работа. Because when we take ourselves seriously as individuals, we're caught in the world of illusion. Бидејќи кога себе си се земаме сериозно како поединци, тогаш ние всушност сме фатени во светот на илузијата. Тоа не зграпчува во илузија. And freedom in the East is not freedom to be an individual, it's freedom from the illusion of individuality. И слободата во таквите источни религии и општества не е да бидеш слободен како индивидуа, поединка, туку да бидеш слободен од тоа да бидеш поединка. Or you take the atheist family of faiths. Ајде да земеме атеистичкото семејство на уверување или вера, да ја наречеме. Purpose is do it yourself. Сврхата е направи го сам, успеј сам. There's no meaning out there in the universe. Не може никако да постои You do it надворешно yourself. поголемо значење. Мораш сам да си го дадеш и сам да си го оствариш. When I was a student, I used to listen to Bertrand Russell. And his idea, we are like the Greek giant Atlas who carries the world on his own shoulders. Кога бев студент, јас имав прилика во живо да го слушам Бертранд Расел и тој велеше дека човештвото практично е како еден античкиот грчки голем джин Атлас кој го држи светот на своето рамо, а иствремено тоа беше всушност го носиш значењето на своето рамо, сам можеш да си го носиш и да го оствариш. But for Jews and Christians, we have the same answer. Но за евреите и Where does христијаните purpose come from? It comes from the fact we're made in the image of God. When God calls us, it's be who you are and become whom you can become following the God's call. Значи, затоа што си создаден од некој кој е многу поголем од тебе, тоа е личност и во тааква личностна состојба како образ Божи, ти си повикан да бидеш тој кој што веќе си, значи во целост, но истовремено да станеш она во потполниот потенцијал што си повикан да бидеш. So again, I would argue there are huge differences. They're not saying the same thing. And the differences make a big difference. Затоа јас ќе кажам, постојат огромни разлики, тие доведуваат до различни последици и затоа тие разлики не смеат да се смалуваат, мораме да ги земеме постојано предвид како опции кои носат различни исходи. Доколку веруваме во верските слободи, дали можеме да веруваме истовремено дека може да достигнеме едно ниво на имање безбеден свет за различности? If we believe in our freedom of faith, in faithful freedoms, can we still believe that we will make the world a better place to understand diversities? Not easily. Нема да лесно. No. Immanuel Kant talks about the crooked timber of humanity. In other words, there's a flaw in human nature. So unless we work hard to go a better way, we will slide down
to what we've seen in the Middle East this summer with the crucifixions and the beheadings. Самиот Имануел Кант зборува всушност на оваа тема и тој зборува за искривеното дрво на човештвото, значи меѓу сите други дрва, и тоа укажува дека нешто внатре во самото човештво, речиси како последица на што и да е, како да е во ДНК-та веќе погрешно поставено и неминовно, ако не внимаваме, ако не се трудиме, ако не работиме на тоа, ќе не одведе всушност во една крајност, каде што ќе ги исклучиме и стиснеме другите од можност да бидат своји, да кажат што мислат, и ќе завршиме со ужасните, например, распнување што се случуваат и обезглавување, например, во Сирија и Ирак денеска со исламската држава. But Christians should have a passion for justice and for freedom and human dignity and work to make the world a better place, reflecting God's purposes. А христијаните пак треба цело време да го имаат тоа длабоко чувство и да работат за праведност, за човекови права, за слободи како такви, за цел во животот на луѓето, и да работат, иако како христијани од својата страна, да работат во име на сите можни вклучени агенти или посредници во целата приказна, така што секој да биде во благосостојбата, тоа да го доживее врз основа на трудот што христијаните ќе го вложат. Have you ever thought that no other civilization has a pattern of recurring reforms like our Christian Western civilization, which comes from the scriptures? Дали некој се прашале всушност дека не постои друга цивилизација која во себе го носи, повторно да кажеме, зародишот на само коригирањето или на својата само реформирање постојано, освен оваа цивилизација, да ја наречеме условно речено западна, која се базира врз јудео-христијанските погледи, поточно библиски погледи на светот. My great-great-grandfather who founded the Guinness Brewery, прадедо кој ја оформираше пиварницата во Гинис, ќе кажем, во Даблин. He was one of the businessmen behind William Wilberforce, and you know Wilberforce is the greatest social reformer in all human history who abolished slavery. И мојот дедо прадедо финансиски го поддржуваше Вилијам Вилберфорс, а вие веќе знаете добро дека Вилијам Вилберфорс стоеше за двете најголеми социјални, економски, политички реформации веројатно и во милениумот или во двата милениума што ги знаеме. And you know, one of his tracts was a little plate produced by Wedgwood. И имаше една од can you repeat that one? Еден од начинот како што ќе ги обидеше другите луѓе. In the center of the plate you have a head of a slave in chains. Беше значи една мала како плакета, не знам како да го кажам, гравура, и во таа гравура од Вечвуд, човекот што ја направил, е гравура во која што имате еден глава на роб кој е целиот окован во синџири. But round the plate you have a question, because questions are more subversive than statements. Но околу тоа имате прашање, бидејќи прашањата се секогаш посубверзивни отколку директен одговор. And the question was simply, am I not a man and a brother? И така за робот африканскиот роб поставува прашање околу, зар јас исто така не сум човек и твој брат? Because slavery was wrong and evil because humans were made in the image of God. Затоа што робството беше и погрешно и зло, затоа што луѓето сите до еден се создадени на образ Божи. Before asking you the last question, which is not connected with anything that we talked about, пред да ве го поставам последното прашање што не е поврзано со нешто што зборувавме досега. Can you tell me that is there a possibility for especially if you have read something about the current situation of the Macedonia, доколку сте прочитале нешто за состојбата во која што се наоѓа сега Македонија и кога веќе зборуваме за верски слобода и слично, the foreign medias they often asked anyone here that can find are there any interreligious problems between the Muslims and between the Orthodox? Странските медиуми најчесто прашуваат дали имате некакви проблеми кои што се однесуваат на меѓурелигиски проблеми помеѓу муслиманите и христијаните. And we've said that in the last 14 years we never had such a cohesion as we have today. Дека во последните 14 години сме немале таква сплотеност како што имаме денес. I'm asking you as an author, as a political commentator, as a culture commentator, and also as a sociologist on religions.
Ве прашувам, значи, како автор, како социолог на религија и политички културен коментатор. Well, everything you've said is what I've heard about Macedonia. But if you look at Islam worldwide, the big question is, will Islam modernize peacefully, adapt to the modern world peacefully? Тоа што вие сега го кажавте, во буквална смисла на зборот е се што она јас досега го слушнав или го прочитав за Македонија, целосно се согласувам со вас тогаш, но дали, прашањето ќе биде на глобално ниво, дали исламот, таков како што го знаеме сега, ќе се модернизира без при тоа да се употреби големо насилство? Obviously, there are Muslims and then there are Muslims. Се разбира, постојат муслимани и муслимани. I know many Muslims who believe in freedom of conscience for people who are not Muslims. Јас самиот познавам многу муслимани кои длабоко се убедени во слободата на вероисповеста или совеста да избереш вероисповест, без да бидеш присилен од страна на исламот. But the danger are the Muslims who want a worldwide caliphate, and that is not just groups like the Islamic State, but even major countries like Iran. Но навистина опасноста доаѓа од идејата за еден сеопшт исламски калифат, кој што не е поддржан само од такви маргинализирани групи како што е исламската држава, туку во некои случаи тоа на пример го поддржува и самиот Иран како држава. In other words, any empire of the mind that wants control of everybody according to their ideology, whether it's communism or their faith, whether it's Islam, that will be dangerous to the future. Која било идеологија што всушност ќе се потруди да се постави себе си како ексклузивно исклучителен, да кажеме, социо-економски, политички поредок, дали тоа можел да биде тоталитаризмот на комунизмот, некаков си, или пак на ислам, некаков си, таков тоталитарен ислам ќе биде опасна за едината на човештвото. No country has brought peace and stability unless they've got freedom to go along with diversity. And that's why religious freedom is so Ниту една important. држава нема постигнато нити стабилност, нити мир, нити прогрес, без притоа да ги воспоставила токму тие норми на слобода на вероисповедањето и таква меѓузаемна почит во јавниот сектор. Very shortly, многу кратко. By your opinion, според вашето мислење, do you think that this cohesion that we have nowadays is because of political crisis or because of the freedom of faith and religion? Дали мислите дека оваа сплотеност која што имаме е поради политичката криза или поради верата, односно слободата на верување? Well, I think there are other reasons too. I think our modern world tends to be like an acid corroding all the deep differences that made people fight in the front. I'm Irish. And sadly, Ireland's been divided between the north and the south over religious issues. И јас сега сакам да кажам дека вие ги спомнавте овие две конкретно, но постојат и многу други. Јас верувам дека модерниот свет особено реагира како киселина која понатаму го кородира општеството за безбедноста за различните гледишта во ова, и тој господинот како Ирец вели сум најдобар сведок на проблемите што може да се случат во една таква ситуација. But we've really got to work to produce a political order that gives justice and freedom to everybody. Но ние навистина мораме тешко да работиме, да создадеме таков политички поредок во кој што секој ќе добие слобода и правда за она што тој е убеден и го верува. И ако јас можам да се надоврзам само накратко, како за крај многу кратко е да кажам дека утре 19 часот во МКЦ Фросина салата ве покануваме. Ос Гинес ке зборува токму на оваа иста тема. Ако имате некакви прашања, добре дојдени сте. 7 часот МКЦ Фросина сала утре вечер. Добре дојдени. Ти благодарам, Коста. Господине Гинес, Mr. Guinness, have you tried some Macedonian beer? I have. I liked it very much. Okay. Дали пробавте македонско пиво? Да, му се допаднало. Вчера пиевме, пробав. да. Вчера. Добро. Thank you very much for being our guest. My privilege. It's wonderful to have intelligent television. Ви благодарам. Се согласувам и јас со тоа. Така, ви благодарам за комплиментот. Коста, ти благодарам. Ке се видиме Секое време. ние секако Ти за благодариме скоро и тебе, убаво за предавање. се. Благодарам. Почитувани гледачи, јас вам ви благодарам за вниманието. На крајот гостинот Ос Гинис рече дека му било задоволство да гостува во интелигентна телевизија. Така што јас не би додал многу повеќе на тоа, само ќе ви посакам убав ден. Се гледаме јас и вие за еден час повторно. Пријатно.